Временска прогноза на телевизија Телма. Јутре не очекува нешто слично временска состојба на денешната, ќе имаме променливо облачно време во делови од земјава со сончеви периоди. Можно е само наместе да има сосема слаби и локални врнежи и од дожд, а на повисоките места само пројувања на слаб снег. Но утре ќе биде постудено во утринските часови, со што минималната температура ќе се движи околу нула. Максимумот исто низок како за овој период од годинава, но за степен 2 повисок во според со денешниот максимум. Така што во Скопје утре очекуваме наутро само 1 степен, дневна до 8 степени. Куманово 9, Велес 11, Гостивар 7, Маврово наутро минус 2, овде максимум само до 2 степена, во Маврово со пројување на слаб снег. Крушево дневна температура до 4 степени, овде променливо облачно со сончеви периоди, услови ќе има само за слаб дожд. Прилеп 7 степени, Охрид 9 во Битола и Претор утре, со максимална дневна температура само до 8 степени. Во југоисточните делови од земјава и овде ќе се задржи променливо облачно, претежно стабилно, можно е само во Гевгелија да има услови за слаб дожд, овде максимум до 13 степени, како и во Дојран, Кавадарци, Струмица 10, Демир Капија утре максимум до 11 степени. Во Берово и Крива Паланга студено наутро, минимална температура под 0, поточно минус 1, максимум до 5 степени, овде со услови за пројување на слаб снег. Штип 9 степени, Виница максимум до 10 степени. Во текот на следните денови ќе имаме нешто постабилна временска состојба, ќе биде променливо облачно со сончеви периоди. Само во четврток можна е наместа да има услови за слаб дожд, но ќе биде студено во утринските часови со што минималната температура во делови од земјава во четврток и петок очекуваме да се спушти до минус 5 степени. Максимумот ќе биде во благ пораст, така што ќе биде нешто попријатно во текот на денот. За четврток до 14, петок 15, сабота максимум до 16 степени. Во текот на следните денови со умерен ветер претежно од северозападен правец. Со информација се одјавуваме. Благодарам на вниманието и пријатно.